тоа што сме биле адвокати на разни наши клиенти, вклучително и политичари и лица кои сега се во владата или на некоја друга државна функција. Тоа е дел од нашата клиентела и ние како адвокати не можеме да одбиваме давање на правна помош на тој што ќе се обрати. Се разбира, ќе се проучи делото, па двајцата одлучуваат, тој што бара и тој што дава правна помош. Така да тоа не го сметаме за никаков хендикеп за следнава работа, која се надеваме дека ќе вршиме онака како што налага законот, исклучиво според законот. Ќе побарам да се направат објективни критериуми за избор на обвинители во основните и за напредување во вишите обвинителства. Што значи тоа? Тоа значи дека да се бара поединечни резултати на секој обвинител, секој месец што сработил и да се намали субјективниот елемент во одлучувањето. Така да можат, овој, јавните обвинители кога сакаат да напредуваат, да имаат објективни критериуми секој за секого колку сработил, колку се ангажирал во својата работа и према тие резултати да бара напредување во повисоките обвинителства.